Претходно, кога станува збор за доставување со танкери, истиот доставувал негде од 1,3 до 1,8 милиони барели на ден, но патот траел 30 до 40 дена. Што значи дека иако успевал да достигне многу поголема сума на нафта доставена до Кина, биле потребни дупло повеќе денови, за разлика од пруга. Моменталниот максимален капацитет за достава на нафта кој што може да го постигне Иран е 400.000 барели на ден, но се потребни само 14 до 15 дена. Што ви кажува дека ако се спореди во однос со временскиот период, Иран отприлика две третини од вкупната количина на нафта успева да ја достави до Кина преку железница. А Иран, моментално со Кина, Кина претставува негде околу 80-85% од вкупната количина на така речено извоз на Иран.